Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Започна градежната офанзива во Штип. Почетокот го означи асфалтирањето на првиот од четирите паркинг простори во населба 8 ноември. Наредната недела ќе се постави и вториот асфалтен слој на улицата Панче Карагьозов. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски во увид на градежните активности во блок 77 и Каваклија во Штип. Проектот оди со забрзана динамика се наоѓа во завршна фаза, со што граѓаните од овој дел од градот ќе добијат чиста вода за пиење. Недоволно обележани кружни текови во Кочани, малку паркинг постројки, многу недостатоци во сообраќајната сигнализација. Засегнатите страни одржаа состанок, ќе се бара решение на проблемите. Со свечена церемонија и положување свежот цвеќе одбележана 15 годишнината од постоењето на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Со оваа установа треба да се горди и градот Штип и цела држава, посочи Боев. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!